Нов софистициран инкубатор за предвремени роди на бебиња влезе во Одделението за акушерство и гинекологија во Струмичката болница. На одделението нема специјалисти за неонатологија, но за новороденчињата се грижат педијатрите, кои сметаат дека новиот инкубатор им е повеќе од потребен на бебињата како замена за вештачка матка, туку и ним како тим. Со што се овозможува на службата за педијатрија побезбедно, побезболно и посигурен транспорт до клиниката во Скопје. Сега се користат и тука во нашата болница. Секако тоа е еден апарат кој што придонесува за преживување на децата кои се рано родени или недоносени деца, како што се вика. На ова одделение годишно околу 1400 породувања се случуваат. Родилките не се само од Струмица. Овде доаѓаат и жени од целиот регион. Па лекарите велат дека новиот инкубатор е повеќе од добре дојден. Се пораѓаат повеќе од 1400 пораѓаја годишно, односно сите од цела Југоисточна Македонија се пораѓаат тука, од кој мал дел се или со пониска породилна тежина, или се предвремено родени, или пак со тегоби од кои им зависи животот. И затоа ни е многу битно ние да имаме инкубатори, што всушност ја заменува, не целосно, али во голем дел мајчината матка, и ние со помош на нив им ги зголемуваме шансите на овие деца да преживеат. Лекарите изразија надеж дека на ваков начин ќе се надмине проблемот со смртноста на новороденчињата. Владата донираше 16 нови инкубатори на Одделението за интензивна на Клиника за гинекологија и акушерство, а во Струмичката болница е еден од 10-те јавни здравствени установи кои добиваат инкубатор.